општина Чергелчево. Добро вечер, победници. Влатко, би сакал нешто да те прашам. Пред 5 години некој да ти кажеше дека до Фиданчо ќе стоиш на иста бира, што ќе ми кажеше? Меѓутоа, Влатко, и јас и ти знаеме кој е тој што не натера да седиме на иста бина. Тие таму што викаат од другата страна. А уште едно прашање, Влатко, да те прашам, тие што викаат таму, од кога се ВМРОвци, дали ги знаеме? Почитувани Делчевчани, оваа битка што ја водиме и што крај ќе биде на 24-ти е многу тешка. И во многу градови ќе биде тешко. И во многу градови тешко ќе се победува. Меѓутоа, едно знам, Делчево нема да биде од тие. Делчево ќе биде многу лесно. Од Делчево ќе ја чекаме само разликата. Дали е 3, 4 или 5000 гласа разлика. Затоа, Делчевчани, очекуваме енергијата која ја давате овде, да ја дадете на цела Источна Македонија, да ја дадете на цела Македонија и на тој начин сите заедно на 24-ти да прославиме една голема победа, без втор круг, само еден круг. Почитувани граѓани на Делчево, вие сте стари политичари. Не само овие 20 години, вие знаете дека уште во времето на стариот комунистички систем во Делчево имаше две партии и имаше гласање кога никогаш немало гласање во Југославија. Знаете за тие политички борби и токму затоа знаете дека на локалните избори не гласаме само за градоначалник, не гласаме само за листа на советници. На локалните избори гласаме за цела Македонија. Преку локалните избори го даваме гласот и за тоа што прави владата на Република Македонија. Дали сакаме да ја поддржиме или сакаме да ѝ ставиме стоп, да им кажеме доста е до тука. Сакаме прекин на таа политика. Затоа, почитувани граѓани на Делчево, ние на 24-ти, меѓу другото, покрај за нашиот градоначалник, ќе гласаме и за нешто што се нарекува Глас за Македонија. Гласаме за една виртуелна Македонија и една реална Македонија. Една Македонија на спотовите која гледаме секоја вечер и една Македонија која вие живеете во секојдневниот живот. На таа Македонија на спотовите, како што гледате, секој ден отвараат по една фабрика. Само што таа фабрика не е тука. Не само што не е во Делчево, таа не е ни во Берово, не е ни во Каменица, ни во Кочани, ни во Штип. Таа фабрика е таму негде, во спотовите. На тие спотови секој ден вработуваат од минимум 1000 па до 4-5 илјади вработени. Само кај се тие вработени? Повторно не ги гледаме ни Делчево, ни Каменица, ни Берово, ни цела Источна Македонија. Во тие спотови гледаме секој ден субвенции за земјоделците, насмеани земјоделци кои радосно одат, си земаат без проблем кредит, без проблем ги продаваат производите, ама повторно тие земјоделци не се тука. На тие спотови насегде гледаме млади и насмеани луѓе кои викаат вака затоа што се многу задоволни, ама и тие млади луѓе овде не се. Тие се на друго место. А која е другата реална слика на Македонија, почитувани мои делчевчани? Реалната слика која не можеме да ја видиме на спотовите е нешто друго. Во таа реална слика, според нивниот Завод за статистика, со нивен директор, ги имаме следните податоци. 17 месеци по ред, според таа Реална Македонија, паѓа индустриското производство на нашата држава. Не еден, не два. 17 месеци по ред паѓа индустриското производство. 2012 година беше рекордна по странски инвестиции, ама по минимум инвестиции. 15 месеци по ред се намалува бројот на вработените во индустријата. Според таа Реална Македонија, според Светската здравствена организација, Македонија е на претпоследно место по здравствени услуги што здравствениот систем го нуди на едни граѓани во Европа. Според иста таа здравствена организација, Македонија е рекордер по број на починати новороденчиња. Рекордери сме по број на починати новороденчиња во Европа. Според извештајот за сиромаштија на Обединети нации, Македонија е во последните три држави по процент и степен на сиромаштија. Според просечна плата која се зема во Европа, Македонија е во последните три земји во Европа. Според информациите на Централниот регистар, во февруари, во овој февруари имало 150.000 блокирани сметки на поединци и на фирми во Република Македонија. Ете, тоа е реалноста која нема на нивните спотови, почитувани мои делчевчани, и заради кои мораме да излеземе и да гласаме. Една мала споредба да направиме меѓу Македонија и нашите соседи од пред 6, 7 години, да не зборуваме пред 10, што ќе видиме? Дали се сеќаваме ние сите малку за животниот стандард меѓу Делчево и соседен Благоевград? Заборавивме ли дека пред 10 години ние бевме тие кои бевме газдите, господата? Денес, после 10 години, тие доаѓаат и како да се сменија улогите на, нели, на моќта на економски живот и стандард. Ајде да споредиме, со кој треба да се споредиме? Со Бугарија, со Албанија, со Косово, со Србија. Сите не претекнаа. Сите покрај нас поминуваат како брзи возови, а ние одиме на слеп колосек. Затоа, почитувани граѓани, кога велам, на нивните спотови има млади и насмеани луѓе, тоа во реалноста не можеме да го видиме на Источна Македонија. Што е тоа што го гледаме во Источна Македонија? Тоа е она што го слушам во говорот на вашиот, нели, лидер на советниците, тоа истото го чув прегеска во Берово, одговорникот во Каменица претходно, и го слушам низ цела Источна Македонија. Масовно селење на македонските граѓани од Источна Македонија. Никогаш порано не памтиме толку брзо, толку радикално, толку енергично селење на младиот човек од Источна Македонија. Едноставно, Источна Македонија како белата чума да не покосила, луѓето бегаат. Најблиската дестинација и за која треба да бидете среќни е Скопје. Сето друго се сели надвор од границите на оваа земја. Цела Источна Македонија го има истиот проблем. Една пустелија во која, ако се преброиме, ако ги видиме бројот на комшии колку останале, роднините, децата на роднините, ќе видиме дека нашите градови се полупусти веќе. Затоа, почитувани граѓани, ние на 24-ти, покрај на локалните избори, го даваме и нашето мислење. Дали оваа влада Македонија ја води во прав правец или не води, за жал, во погрешен правец. Затоа, почитувани делчевчани, ние од Сојузот на еднината ве повикуваме масовно на 24-ти да излеземе и на тој начин, со победата на локалните избори, само да кажеме дека Македонија сака во исто време и предвремени парламентарни избори. На 24-ти да ставиме стоп на ова економско пропаѓање на нашата држава, на оваа бесперспективност во која не води оваа влада и конечно сите ние на тој начин да го покажеме нашиот патриотизам. Патриотизмот денес, почитувани граѓани, не е кој колку што ќе вика и ќе се чука во градите дека е Македонец. Тоа време помина пред дваесетина години. Некои луѓе го преспаа, па сега им текна да бидат патриоти. Денес патриотизмот е да ги оставите луѓето да не се селат од Македонија. Денес патриотизмот е да изградите во Источна Македонија инфраструктура која ќе ги врзе економски луѓето овде. Денес патриотизмот е секоја мала фабрика нова што ќе се изгради. Денес патриотизмот е да дадеме економска перспектива за да не мораат луѓето да се селат за да бараат леб. Ете, тоа е денес патриотизмот. Затоа, почитувани граѓани, ние сме тука и сите заеднички да отидеме на победа. Да живее Македонија!